Одеме на одмор. Со оглед на тоа дека веќе ќе направиме 3 години, досега не сме биле заедно нигде на одмор. Првата година беа мали, ми беше страв, втората година некако се нешто и излегуваше, имавме свадба блиска, се некако не се уклопивме со одморите за да отидеме до негде. И оваа година, навистина да ви кажам, ми е страв. Имам некоја паника и сепак се одлучив дека време е дека треба да ги однесеме некаде. И затоа овој пат одлучивме да биде во Македонија. Изборот падна на Дојран. Се мислев помеѓу Струга и Дојран, Охрид е ладен, не сакам таму да одиме. Струга има многу доста да се прошета, да се види, но исто е ладна водата и овој пат решивме да одиме во Дојран, да пробаме како ќе поминеме и за да знаеме за следната година. Оно што имаме проблем е тоа што колата ни е за седум души и имаме многу малку место за да понесеме тоа што мислиме и затоа мора да се ускратиме со облеката, гардеробата или со други работи. Веќе нешто е спакувано, спакував алишта, креми за сончање, за мене и за сопругот, крпи и еве да ви покажам како изгледа тоа. Како што ви кажав, не замерувајте на хаосот. Колата ни е многу тесно, немаме багаж и мора да биде. Она што е интересно, дечињата се многу среќни и се радуваат. И колку пати им да и кажеме дека одеме на езеро, тие сепак мислат дека одат на море и се надевам дека другата година ќе имаме можност и ќе ги однесеме на море. Во продолжение ќе гледате како си поминуваме. Вам со воз и видов еден многу голем. Ајде и вие силно. Секое патување ново доживување. Секое патување ново доживување. После патувам, патувам со авион и видов еден голем стадион. Секое патување ново доживување. Секое патување ново доживување. Мама, тука ќе стоим за ве гледам. Шо има, бе, мама? Играчки за децата. Да. Кончето, мама. Ајде, опа! И мачето ли се лизна? Е, кај дете Теодорче, мама? Здраво, ајде. Здраво, другарчиња. Ние дојдеме? Дека? О, кажи погласно. На На шо да идеме? На одмор. Која бе, мама? Шо е тоа? Ќе се бањаме ли? Да! Купајче ќе облечеме ли? Да! А гумите и мускулите? Да! И колку ќе пливаме? Дека му е розовата перничка? Тина, дека си, мама? Да. Мама, ја пачете. Дека пачети, мама? Таму кај морето. А зашо? Оти ја падна у морето. Оти падна у морето. И ја се удави. Бабо на морето? А, мама? Убаво ли е на морето? Многу имаше камења на плажата кај што прв пат отидовме. Но не знам дали успеав да ја снимам првата реакција. На почеток се изредуваа, потоа се исплашија, после не сакавме да излеземе од вода. И константно викаме чао море. Има ракче, полжав. Па ја таму жабата, гледаш дека е. Еднодневка е најефтино од еднодневка. Кој плаче дете? А, не знам кој дете плаче. Кој дете плаче? Кој? Види ли ги животните там што ги има? Поканки.